Тетово и Гостивар од утринава осамнаа под снежна покривка, а снегот постојано паѓа во текот на денот. Според метеоролозите, снег се очекува да паѓат во текот на овие два дена, во зависност од локалните временски услови, односно облачноста и појавата на ветер. Од вторник нема да има врнежи од снег, но според метеоролозите, можни се ниски температури кои во текот на ноќта ќе достигнуваат и до -10 степени. Од друга страна, снегот во голема мера влијаеше да се намали загадувањето на воздухот, кое во текот на изминатата недела достигна и до 20 пати над дозволеното. Присуството на штетните PM10 честички во воздухот во периодот од минатиот понеделник до петок достигнува околу 1000, наместо дозволените 50 PM10 честички на кубен метар. Од вчера, сабота, околу пладне, забележително е што присуството на штетни материи падна и под 50 во текот на неколку часа. Денес се бележи променливост во присуството на PM10 честичките, така што во зависност од часовите паѓаат и под 50, но во 11 часот регистрирани беа 242 PM10 честички на кубен метар. Инаку, според Институтот за јавно здравје и понатаму, најголем број на заболени од сезонски грип во текот на оваа сезона се пријавени на територијата на Центарот за јавно здравје Тетово. 613 лица се регистрирани дека заболеле од грип во текот на 51-вата недела од 2014 година, од 15 декември до 21 декември. Во тој период низ Македонија се пријавени 343 ново заболени лица на групни пријави за заболени од грип, што во однос на минатата недела претставува зголемување на бројот на регистрирани случаи за 35%. По Тетово следуваат Скопје и Куманово со 229 лица заболени од грип и Прилеп со 214.